О, си дојде, сине, а? И како си помина денеска? Скапна. Скапна, скапна, знам, знам. Уште кога отиде таму, знам, таа нива камен е, камен. Камен. Душава ми знае. Оф, леле. А ако сакаш да дојдам утре да ти помогнам? А, да дојдеш да ми помогнеш. И ти си имаш работа околу куќа, не ќе доаѓаш сега и ти на аргатлук со мене. Оф, леле, работа сум имал. Која работа, синко? Да зготвам, ако има што да зготвам. А ако нема, гладни ќе си легнуваме. А и за перење, што ќе перам? А, ај, кажи. Соблечи, облечи. Тоа, тоа. Абе, цело време една мисла ме мачи во глава. И потешка ми е таа мисла отколку што ми е земјата што ја копам. Се си велам, еве, работам, трчам, се мачам, ама пара за пара, бре, не се фаќа. Се што ќе фатам, дрво и камен се прави. Така е, синко, така е. Што да правиме? Е, што да правиме? Секој со својата среќа. Е, секој со својата среќа. Ама јас се си мислам оти мојата среќа не е овдека. Јас сум решил да си го фатам патот под нозе и да одам на друго место. Да си ја барам среќата. Може на друго место повеќе ќе ми работи среќата, може и таму ќе си ја најдам. Вака, не ја бива. Да одиш, велиш, а? Оди, оди. Може пак среќата таму ќе ти работи. Која мајка сака детето да ја оди? Да го мисли. Не сакам, ама па и не треба да те запирам. Оди, синко. Туку ти сега да земиш, да ми направиш една погача. Аха. За утре кога ќе кинисам на пат, ако ми се пријаде некаде да застанам, да поткаснам, да не одам со празни раце. Да имаш, така е, на пат се тргнува. А рано, рано изутрина јас решив и ќе кинисам. Ќе одам. Реши. Решив и ќе кинисам. Белким таму среќата повеќе ќе ми работи. Добро, синко. Ќе ти направи мајка кај, ќе те пуштам така без ништо на, леле, синко. Зошто вака наеднаш? Ај, ај, ќе одам да земам тро брашенце, ќе направам една убава погача. И што да кажам? Што да кажам? Со среќа нека ти е патот, што да кажам? Еј, ништо не остана. Од кај се најде, пусти ветер брашното да ми го однесе? А кога дојдов да го земам брашното, мирно, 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 и ко се раздува наеднаш. А и сега? Еве, пак е мирно. И што да правам сега? Со што да му правам погача на детето? Со што? Со ова, со... Остана уште малку, ама нема за погача, таму нема за погача. Колку има, толку. Ако нема погача, кравајче ќе му направам. Не можам да го пуштам на пат да оди без ништо. Да го земам тоа што остана. Ама што мислам, ќе го земам, тоа е. Колку е, толку е. Што е ова чудо? Пак кога влегов, беше мирно. Кога излегов, пак беше мирно. И пак наеднаш. О, и што да правам сега? Со што да му месам кравајче на детето? Со што? Со што? На пат ќе оди без парче леб. Ај, леле, а дете, дете. Немал късмет. Немал късмет. Не му работел късметот. Не, не му работел късметот. Нема късмет. Ете, тоа му е. Нека оди, нека си го бара на друго место. Арно си знае детето. Ај, леле, чудо невидено, ова не сум го видела досега. Мирно, мирно и наеднаш, фу! Да одам, да одам да ги оставам овие и да му кажам. Синко! Е. Чудо се случи. Чудо? Чудо. Какво чудо, бе? Леле, какво чудо, големо чудо се случи. Какво е тоа големо чудо? Еве, сега ќе ти кажам, нема да ми веруваш. Отидов по брашно, во визба. Така, зедов во тепсијата брашно и излегувам од визбата надвор, само што излегов. Само што излегов. Кога дувна еден ветер. Сето брашно ми го разнесе на сите страни. Сето брашно? Сето брашно, синко. Само што го разнесе, оп, престана да дува. Што ќе правам сега, си велам? Што да правам сега? Се вратив во визба. Пак зедов од брашното, малку помалку оти труа само има. Малку помалку зедов. Излегувам пак од визба. Па кога дувна ветриште, синко, ама сето брашно на сите страни го разнесе. Само што застана вака, престана да дува. Чекај, чекај. Кога влегов во визба, не дуваше. А сетне? Дуваше. Па престана. Го издува брашното, престана. Ама, чекај, чекај, мене оваа работа не ми ја фаќа глава. Како дувало, па не дувало, па, ама да не ти се превртела тебе тепсијата, да ти се истурило брашно. Не, бре, синко, не. Ако ми се превртеше тепсијата, вака на купче ќе ми останеше брашното. То оди да видиш, се брашно е. Ја сета ваква бела бев, се истресов. Остана троа од брашненцето? Остана, е, ама троа остана, сине. Колку едно кравајче да ти направам. Ете, не ти било речено да идеш на печалба со погача, туку со едно кравајче. Е, сега јас ќе одам и да видам што е таа работа со брашното. Како бе, така бе, цело брашно фиран и отишло. И? Вистина. Е? Е, мајката, пак тоа ветрот за... Ти кажав? Како што ми кажа, знам што треба да правам. Утре нема да одам да си ја барам среќата. Аха. Ќе одам кај ветрот. Леле, синко. Кај ветрот? Кај ветрот. Кај ќе го најдеш, бре, синко, ветрот? Сега е тука, утре е таму, еден час е овде, еден час таму. Ќе го барам и ваму, и таму, и низ планини, и низ ридови, секаде, и ќе го најдам. Та се тики, кој ќе го најдам јас да го прашам него, што зијан му прави нашава сиромаштија, та сака и неа да ни ја докусури. Ќе одам и дури и ќе барам од него да ни го врати тоа што ни го зеде. А, да ни го врати. Да ни го врати брашното. Да ни го врати. Утре рано, рано одам кај ветрот. Пријателе ветру! Абе, абе, кај си? Абе, толкуа полиња, реки, планини поминав, никаде не можам да те најдам. Излези, бре, ветре, белким ти си тој на кого треба маката да му ја кажам. Мене ли ме бараш, чоече, а? Ти ли си ветрот? Еми, јас сум, јас сум. Јас те гледав кога доаѓаше по ридов и реков, дај малку да си попрестанам да дувам, за да можеш да се качиш. Абре, ветре, сакам нешто да те прашам, ама атер да не ти остане. Абре, оти ми го направи тоа што ми го направи. Шо ли сум ти направил, бре, чоече, та толкуа сакалма шо имаш? Ами, оти ми го истури брашното. Гледаш, оти сум сиромав човек, вода во очиве, што се вика, немам, а ти ми го истури последниот залак, ми го зеде од уста. Сега немам залак во уста да ставам. Абре, ти ептен на срце си ја стаил таа работа, ами јас сакав само троа да се пошегувам со тебе. Проштевај, силен ветру, што идам со ваква лутина и тежина на срце кај тебе, ама да ти кажам право, мене ич не ми е до мајтап, ниту до мајтап, ниту до шега. А. И шо сакаш сега од мене, а? Ништо не сакам. Си го сакам само тоа што ми го зеде. Си го сакам брашното да ми го вратиш. А, те гледам, оти си арен и добар чоек. Оти не бараш од мене богатство. Е, затоа и за да си ја поправам јас грешката, ќе ти го дадам токму тоа. Слушај ме сега убаво шо ќе ми ти речам. Ја гледаш оваја крпава? Е, сега јас ќе ти ја дам и ти со неа кога и да удриш на маса, ќе има јадење и пиење колку ми ти душа сака. Ме разбра али не ме разбра? Е, на ми ти ја сега крпава. Слушај ме сега убаво шо ќе ми ти речам. Убаво да ја вардиш крпата и никому да не ја даваш. Ме разбра? Ама, вистина ли е тоа? Абре, вистина е, вистина е кога ти велам. Сполај ти многу, силен ветру. И ајде, остани ми со здравје. Ајде, со здравје да ми одиш, чоече. И сега слушај, јас ќе те почекам да си слезиш од ридов, та дури после ќе почнам да дувам. Море. Што е? Ајде, оди, послужи го гостинот. Чека. Добре, ти овој за гостин го сметаш? Е, ова е гостин. Гледаш како нарачува во билаци. Ова е копук. Како ви се падна. Кога ќе ги видам вакви, ми се стемнува пред очи. И мене ми се стемнува, ама што да правиме? Се такви ни доаѓаат. Охо, камо среќа да ни идеа вакви, па да се насобереме пари, а не вакви копуци. Арно велиш, ама. Као гледам, тешко дека некој овде ќе ме послужи. А влегов во анов демек да се отпочинам малку, ако има нешто за ситни пари да прикаснам, ама... Хај баш да видам што марифет има оваа крпа што ми ја даде ветрот. Дали вистина има некаков марифет или пак и мајтап си игра ветрот со мене, а? Рече, удри. Хај. Го виде ли, бре, ова? И ти го виде? Е, го видов, де. А јас пак си помислив да не се сметнав од умот. А, не си се сметнал. Што чудо ќе беше ова? Не е чудо, не е чудо. Во крпата е марифетот. Знам што треба да направам. Што? Сега ќе видиш. А сега ти треба да знаеш. Ајде. Еј, алал да му е на ветрот. Јас си мислев оти пак си игра мајтап со мене, со мојава сиромаштија, ама какво јадење сум јадел досега, никогаш досега вака не сум се наел. Ова е. Сега да станам и да си одам кај мајка, да си ја израдувам. Од сега веќе гладување нема. Ај. Ај со здравје. Ај со здравје. Меанџи! Е? Дојди ваму. Кажи. Дај нешто за јадење, само тој ли ќе јаде? А, ќе јадеш и ти, ќе јадеш. Ајде. Што правиш, бе? Муви да не тепаш. Гледај. 5 гроши. 5, 5. А, си дојде, сине, а? Си дојдов. Си дојде и? Беше ли кај ветрот? Бев. И? И го најдов. Го најде? Го најдов. И ти го врати брашното? Абе, брашното не ми го врати, ама нешто ми даде. Што ти даде, бе, синко? Ти дал нешто, да умот ти го зел тебе, а не да ти даде нешто. Умот ти го зел, кај ветрот ќе оди, да му даде. Умот ми е тука, ветрот си го најдов, брашно не ми даде, ама гледај што ми даде. Оп, оп, полека, полека, полека. А за ороводење на сред село, Не, а? Остави ги дрвата и донеси тепсија. Ајде, де, остави ги дрвата и донеси тепсија да ти покажам. Тебе вистина ветрот умот ти го зел. Е, сега ќе видиш. Тепсија да му донеса. Зашто ти е тепсија, ајде, кажи? Донеси и ќе ти покажам. Не можам сега така да ти кажам. А дрвата после ти ќе ги носиш. Јас ќе ги носам. После дрвата нема ни да ти требаат. Да, е, да, Не, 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 не. Стави ја тука ти. Гледај сега. Леле, и мене ме прави Гледај будала. сега. И мене ме прави будала. Гледај сега. Убаво гледај. Ај, мајката. Шуба. Не, не, тепсија, чекај, ле. Од другава страна треба да го свртам. Аха. А да ја свртиш ти тепсијата? Не, сврти ја, сврти ја тепсијата. Сега од двава краја ќе фатам. И? Синко, за ова нешто да не кажуваш овде-онде. Оти знаеш шо е ова. Шо е ова? Вистина умот ти го зел. Ветрот, бил кај ветрот, му го дал ова. Бев кај ветрот и ветрот ми ја даде крпава и рече: „Кога и да сакаш да јадиш, само удри со крпава и ќе ти се појави јадење колку ти душа сака.“ И ти, синко, оф, леле, Господ да чува. Ау, ти веруваш во такви работи. Абе, за верување, не ми се верува. И мене не ми се веруваше, ама... А, што? Сега ќе се вратам кај ветрот. Кај ветрот ти одиш? Па не може тој туку така, брашното ни го истури, мајтап си игра со нас, на целата сиромашти. Ама... Не, сега ќе одам и да видам каква е таа ујдурма што ми ја направи со крпава. Пред очи вака ќе му ја изнесам. Немој, синко, немој. Убо ти е за оро водење, немој да му го вратиш. Ево ти, бре, ветре, пак така мајтап си поигра со мене. Ами јас толку пат отепав додека те најдам, а ти што? Пак мајтапџијата, мајтапџија. Ами јас да знаев оти си таков мајтапџија, ич немаше да доаѓам, бре, кај тебе и маката да си ја кажувам. А бре, чоече, ништо не сум ти сторил. Е, како ништо не ми стори? Ами, каков е тој марифет со крпата што ми ја даде, кога нема марифет? Дури и улав испаднав пред мајка, кога почнав да мафтам на сите страни со крпата, како муви да тепам. А бре, јас ти кажав, ништо не сум ти сторил. Лели, убо ми ти реков да ја вардиш крпата, да ја чуваш, ама... Па јас ја вардев, ете и дома ја однесов, ама ја... Би како би. Слушај ме сега шо ќе ми ти речам. Го гледаш ова кесенцево? Е, сега ова кесево ќе ми ти го дам и пак ќе ти речам да внимаваш да го чуваш, никому да не го даваш. Кога и да го завртиш, од него се пари ќе излегуваат, токму колку што ми ти треба. Ме разбра или не ме разбра? Земи го и оди си со здравје. Ах, шубаво се најадов. А, е, ај сега и да видиме што беше муабетот од ветрот. Али е вистина, али не е. Ај да видиме, ова чудо ќе биде. Меанџи! Да. Е, идам, идам. Повели. Абе, Меанџи, колку ти чини јадењево? Е, 5 гроши. 5 гроша, велиш, да? Бујрум, Меанџи. Располајте. А, море момче, Е. Ние заборавивме да ти кажеме оти во есапот со јадењето влегува и спиењето. Аха. Па ако сакаш да си влезеш, да си се одмориш, да си отпочинеш. Абе, харно, ама требеше дома порано да стигнам. Ако, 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 ако. Така? Па, одмори си се, така одморен, така. Побрзо ќе си стигнеш. Побрзо ќе си стигнеш, ќе си отидеш дома побрзо. Абе, така. Арно велите. А? А собата наместена ви е? Наместена Е, да, да. Е, наместена е. Ајде, Е, па, ајде, ај, дојди. Водете ме. Ајде. Натака? Натака. Што е сега? Пак нешто си смислил? Како бе нешто смислила? Го виде кесето? Видов. Е, виде, кесето има некој марифет. Марифет? Да, марифет. Го виде? Пуф, пари. Пуф, пари. Да, бе, прв пари. Е, мораме да му го земеме. Како? Е, така? Како? Како му ја земавме крпата, така ќе му го земеме и кесето. Сега спие, влези во одајата, на масичката е кесето. Чекај ме тука. Паф. Паф. Ама, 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 што ти е, синко? Ама, добро, зошто ми правиш? Зошто ме дегнеш вака? Ќе ти кажам, потивко. Што потивко? Што потивко? Гледај сега. Што да гледам? Не. Кажи ми прво, што сакаш да ти купам? Ле, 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 што зборуваш? Што ќе ми купиш? Што сакаш да ти купам? Е, што сакам? Што сакам? Ништо не сакам, со кои пари ќе ми купиш? Имам пари. Што сакаш да ти купам? Имаш пари? Имам пари. Дај да ги видам. Од кај ти се? А? Што сакаш да ти купам? Грне. Грне? Ново грне, сакам, ова кај да е ќе пукне. Колку пари чини грнето? 2 гроша. Гледај сега. Ај, ај, кажи му ти, колку пари чини грнето? Синко. Кажи му де, кажи му колку пари. Тебе ветрот умот ти го одвел. Ветрот арен си беше. Арен си беше. Кога се качував, не дуваше. Не, не, немаш ум да кажувам, на празно торбе да кажувам. Ќе видиш, ќе видиш, кажи му колку пари чини. Ај, белким. И мене будала ќе ми правиш. Не, бе, белким ќе фати. Ај. 2 гроши. 2 гроши. Ај, мајката. Кој ми ги прави овие ујдурми? Ујдурми. Ујдурми. Ми е жал веќе да те гледам. Од ден на ден умот ти лета се појќе и појќе. Си се поместил од умот. Ујдурми правеле. А бре, чоече. Да ти кажам право, ми додеа веќе да те гледам вака кај шо ми доаѓаш. Овој пат последно добрина ќе ти направам, да си знаеш. Ако направиш грешка, грешката ќе си биде само твоја, мене ич да не ме обвинуваш. Слушај ме сега што ќе ми ти речам. Го гледаш стапов? Е, овој стап ќе го ватиш и ќе си го носиш со себе. И убаво ќе го вардиш и ќе го чуваш. Никому да не го даваш. Ме разбра? Ако некој сака да ти го земе, само ќе му речеш: „Стапу, удри!“ и тој ќе си ја заврши работата. Ме разбра? Е, сега или ќе внимаваш кој ќе сака да ти го земе, или јас ќе дувнам и ќе те одвеам. Ме разбра? А? На здравје нека ти е. Сполај ви, многу убаво. Е, види сега, човек, не треба ништо да платиш. Е. Не, не, не. А, па ти веќе почна често да навинуваш. Да. Сега веќе си наш муштерија. Еве, од нас ручекот. Сполај ви многу. Е. Значи, вистина многу добри и арни луѓе сте. Е, ние за добрина сме си родени на оваа земја, така ли? Да, да. Сопчето е исто спремно, ако сакаш малку да се одмориш, а? Да. Убаво е да одмориш. Дремка ме фати некоја. Ајде. Арно велите, ајде, ајде. Истото сопче. Истото си ја знаеш. Знам, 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 седете си, ајде. Наместено е. Ајде, седете си, знам. Ајде. Слушај да ти кажам. И во стапот има некој марифет. Изгледа има. Аха. А? Ама како ќе му го земеме? Како ќе му го земеме, а? Чекај малку да заспие. А, да заспие? Ајде. Може сега? Ајде. стапот. Ау! Ау, удри! Ау! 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 Што ти е? Држи го. Што му е на стапот? Дај ми го стапот. Знаеш како да ти го дам? Се залепил за мене. Се залепил? Ау! Еве, држи. Гледаш? Човеку, бре! Леле, се залепи за мене. Аман, помагај! Леле, за мене се залепи. Па, не знам. Леле, јас се залепив за тебе. Помагај, човеку! Абе, абе, помагај, аман! Што правите, бре, луѓе? Те молам, ќе ме Удри стапот! Удри! Не, не. Удри! О, стој! Не, бе. Стој, стој, стап! Дајте ми го стапот вамо. Аман, бре, човек. Абре, луѓе, може да ми кажете шо беше оваа работа шо ве снајде, бре? Абе, ајде, ајде. Вие ли сте, али не сте? Ние сме. Ние сме. А, ашко сум тоа шо го кажавте. Ај, слушајте сега јас шо ќе ви кажам. Кажи. Се што ми зедовте од свароите, да ми вратите. Да, да. Ќе ти вратиме. Ќе ти вратиме. И крпата, и кесето. И дури и ќе ти додам. Аман, само не го пуштај стапот на нас. Ајде сега, пред да си одам, сите стварои да ми ги дајте и како што ми ветивте и да ме наградите. Шо ве куртулив од стапов. Така ќе биде. Оти ќе му кажам на стапов пак да заигра. Не, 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 не. Еве, веднаш одам да ти донесам се. Е, ај, ај и ти. Ајде. Јас. Дај. Е, мајко, сега ги виде марифетите на сите овие стварои за кои мене ме праеше улав. А овие стварои? И А? Ние сега сме богати, а? Богати. Нема повеќе сиромаштија. Нема повеќе сиромаштија. Але. Сега ќе си купиме и убави облеки, ќе си направиме убава куќа. И куќа. И ќе си живееме богато и убаво. Да, се по ред да ми кажеш, синко. Се по ред да ми кажеш, мене умот ова не ми го фаќа. Е, добро, за ова видов. За кесенцето видов. Ама за ова стапов шо марифет има, за тоа ништо не ми кажа. Е, него не го гибај. А. Оти тие што си ја бараа бељата со него и си ја најдоја. Не бадијала се рекло: Кој си ја бара среќата, ќе си ја најде. А кој си го бара бесот, два ќе си најде.